Во мајската сметка од комуналец ќе биде засметана и новата тарифа за прочистување отпадни води во висина од 12 денари по потрошен кубен метар вода. Или ако едно 4-члено семејство троши 20 кубици вода, ќе треба да плати 240 денари за прочистување. Ако троши од 10 до 15 кубици, тогаш сумата ќе се движи од 120 до 150 денари. Од јавното предпријатие за комунални дејности Комуналец велат дека тоа е нова тарифа која се воведува за одржливост на пречистителната станица. Јас само би пояснил, значи нема да имаме покачување на водата за пиење кај граѓаните, значи тоа цена ќе остане иста, но исто така и водата за одведување во канализационните системи, но имаме нова цена, значи не е ни тоа покачување, него е нова цена на водата за прочистување на отпадни води. Имајќи предвид дека, нели, прочистителната станица беше пуштена во употреба, веќе неколку месеци активно, односно редовно работи, го помина и оној тест или пробно работење, така да веќе сме во период кога треба да во наредниот месец почнуваме да ја фактурираме таа цена на чинење, која што ќе чини околу 12 денари од метар кубен за услуга која што ја испорачуваме, значи, на граѓаните. Така да, де факто, ние немаме покачување на водата за пиење и водата за одведување во канализационните системи, но воведување на нова тарифа, тоа е тарифата за прочистување на отпадните води. Георгиев додава дека нема друг начин со кој може да се обезбеди рентабилно работење на станицата во која на секој саат се прочистуваат по 400 метри кубни отпадни води од Струмица. Во моментот самиот објект, самата прочистителна станица, си генерира своји трошоци. Тоа се најголемите трошоци се во делот на електричната енергија, значи, бидејќи, нели, поголем дел од сите тие таму техничкиот дел, пумпи, препумпавање, така, тоа, сето тоа троши енергија. Исто така се употребува еден дел на некои субстанции, хемикали кои ги употребуваме во текот на процесот на прочистувањето на водата. Нормално, тука е вработените, тука е тековното одржување, така да одевме на она најминимална цена на чинење која што може да ги покрие сите трошоци на работењето и да остане еден мал дел за амортизација и тековно одржување на самиот објект. Пречистителната станица во Струмица официјално беше пуштена во употреба во декември минатата година. Проектот е финансиран со средства од Европската унија преку оперативната програма за регионален развој и чини 6,5 милиони евра.